одличната идеја на Диего. Текст на Макра Мајаш, илустрации на Тереза Торгрен. Ова е Диего. Диего сака да се игра во паркот. Тој сака да јаде јаболка за ручек. А дали ти сакаш да јадеш јаболка? Диего има многу другари. Заедно играат со топка, играат брканица. Играат криенка и се нишаат на лулашките. А ти, што се играш со твоите другари? Еден ден во оделението на Диего доаѓа нова ученичка. Амина сака да чита и да јаде чоколадо. Но кај Амина има нешто различно. Таа е во количка. Дали ти познаваш некого во количка? Еден ден Диего и другарчињата се играат брканица. Диего ја гледа Амина како седи сама на влезот на училиштето. Изгледа тажно. Диего си мисли: зошто изгледа толку вознемирено? Што ти, Амина? Ја прашува. Амина му вели: не можам да се играм во паркот со другите деца. Диего сваќа дека таа не може да се игра затоа што е во количка. Си помислува: јас ќе бев многу тажен ако не можев да се играм во паркот. Диего седи нерасположен дома. Мајка му го прашува: што се случило? Амина не може да се игра со нас во паркот зашто е во количка. А има ли други игри што може да се играте со неа? Го прашува мајка му. Диего долго размислува. Не може да се играме игри со скокање, ниту со качување, ниту во песокот. Одеднаш Диего скокнува од столчето. Се сетив! Следниот ден Амина е на истото место кога го здогледува Диего со другарите. Тие држат стапови за хокеј и носат ролерки. Ки играме хокеј, сакаш да играш? Ја прашува Диего. Амина се насмевнува и извикува: да! Топчето удира на земјата и играта почнува. Амина замавнува кон топчето, а Диего ја турка количката. Амина и Диего летаат кон голот. Амина удира и гол! Сите се радуваат, дури и тимот што губи. Амина и Диего се насмевнуваат и се прегрнуваат. Ти благодарам што ме вклучи во играта, баш си другар, му вели Амина. Многу си забавна, секогаш со задоволство би си играл со тебе. И одговара Диего. Можеш ли ти да смислиш други игри кои Амина и Диего би можеле да ги играат заедно?